Едно прашање сосема различно, дали во предложените измени на новиот закон за дискриминација ќе се овозможува склучување на еднополови бракови? И дали при носењето на законот ќе бидат земени предвид забелешките на европските институции, особено Венецијанската комисија? Значи, тоа е уште една лажна вест пласирана од ВМРО-ДПМНЕ. Законот кој што е предложен во собраниска процедура има позитивно мислење и од Венецијанската комисија, и од Европската унија, од Обединетите нации, од ОПСЕ и од ИХР, така да тоа е само чиста измислица и чиста лага пласирана од ВМРО-ДПМНЕ. Во делот на прашањето за семејството или за бракот, бракот е дефиниран во Законот за семејство, каде што јасно стои дека тоа е заедница помеѓу еден маж и една жена или помеѓу татко и мајка. А во однос на статусот на родителството, мајка, татко? Тоа родител еден, родител два, што беше? Не, тоа е, ви кажав на почеток, уште една лажна вест на ВМРО-ДПМНЕ. Мислам дека во текот на денот и Министерството за труд и социјална политика ќе излезе со свој став и подетално ќе ги објасни овие работи.